Кинеската компанија Синохидро бара од владата уште 143 милиони евра за дополнителни непредвидени работи на изградбата на автопатот Кичево-Охрид. Владата ќе преговара. Се уште нема направена конечна пресметка на штетата од грешките на автопатот. Не се знае ниту како цената вртоглаво стигна до овие милионски суми. Пресметката за сите дополнителни работи кои што некој заборавил да ги направи, допрва ќе се направи за да биде прецизна, точна и јасна. Во истиот момент кога ќе се заврши пресметката, кога ќе биде анексот испреговаран и кога истиот ќе дојде во фаза на подпишување, јавноста ќе биде целосно информирана, точно и јасно. Договорот за автопатот чини 373 милиони евра, но со исправањето на грешките може да стигне и до половина милиарда, што е скандалозна цена за само 57 километри автопат. Таневскиот завод за испитување материјали, што се проектанти на дел од автопатот, вели дека проектната цена била многу пониска од парите што сме им ги платиле на кинезите. Јавното предпријатие за државни патишта требало да реагира навреме, дека чинењето на автопатот не одговара со цената на првичниот договор. Ние до сега, од кој е готов проектот, од 2000 година навака, не сме за ништо консултирани, за ниједна промена, измена и слично. Не знам дали е мавро инженери консултиран. Значи, до сега заводот и во овие во градба 4 години, за ништо не сме консултирани. Значи, не прашал никој ништо за објектот. Значи, секој месец имало проблеми. Меѓутоа, тие проблеми стоја 3 години, 4 години. Требало да се реагира веднаш по светски стандарди, на светските банки, максимум 10% разликата може да биде во проектите. Ништо повеќе. Значи, овдека на овај проект 360 милиона, 36 милиона. Тоа е максимална разлика. Тоа се критериуми. И одма, ако нечини проекта се стопира, стоп, да видиме шо е, ќе се препроектира ако треба. Најмали пари се за проектирањето. Најмали пари. Пари се во изградувањето. Договорот со кинезите го направи поранешната влада на ВМРО-ДПМН. Специјалното јавно обвинителство врз основа на индиција од нелегално прислушкуваните разговори отвори случај против поранешни високи функционери кои се осумничени за земање провизија и местење на работата на кинезите за да ги градат автопатиштата во Македонија. Автопатот Кичево-Охрид почна да се гради во 2014 година и требаше да биде готов до февруари следната година, но досега е направен само половина.